25 градоначалници од Македонија и Бугарија денеска се на работна средба во градот Сандански. Тие денес презентираа проекти за погранична соработка кои се финансирани од ИПА фондовите. Во случајов станува збор за 31 милион евра, кои се предвидени за период на соработка кој ќе трае до 2027 година. Имаме многу проекти, проекти сврдени со инфраструктурата, също така во здравеопазването имаме така подготвен проект. И в областта на културата и туризма, но смятам, че много е важно така да се получат и контактите и соработката и с между младите хора. Дел од проектите доправа ќе се договараат, а дел општините веќе ги имаат подготвени и сега само бараат партнер, како што е случајот со општина Штип. Еден од тие проекти е паднатите 4 куќи во Штипско ново село, каде што, знаете, истите се во собственост на Обштина Штип, можат да бидат еден прекрасен објект за развој на туризмот. Досегашната соработка резултираше со многу реконструирани или изградени објекти и обезбедена опрема за институции од двете страни на границата. Овие денови се очекува да пристигне противпожарното возило во противпожарната единица во Штип, заедно со противпожарна опрема за пожарникарите од Обштина Штип, која што е во рамки на досегашниот проект за прекугранична соработка. Според градоначалникот на Гоце Делчев Владимир Москов, соработката во иднина ќе треба да биде надградена со идеи, иницијативи и државна помош од двете страни. Двете влади треба да организират национални фондове които да стимулират работата между общините от двете страни на границата. Тъй като сега разчитаме основно на европейски фондове, но мисля, че и владите и държавите ни трябва да отделят пари, да можем да работим и да решаваме проблемите. Во изминатиот период, пограничните общини от двете държави реализираа голем брой заеднички проекти.